се случува втора ренесанса на хокејот во Македонија. Знаеме колку овој спорт бил популарен во Македонија во 70-тите години, а повторно се раѓа зародиш на нов успех на македонските хокејари, бидејќи во клубовите во Македонија почнуваат да тренираат и многу млади дечиња од 5 од 6 годишна возраст, и тоа ќе биде иднината на македонскиот хокеј. Вечера во Дневникот во Канал 5 гостине господинот Никола Тасев, председател на Македонската хокеј федерација. Господине Тасев, за прилично кратко време, 5 или 6 години, Македонската хокеј федерација, односно македонскиот хокеј, може да се пофали со еден голем успех како балкански шампион во тимот на Металург. Да ви кажам дека може би изгледаат малку 5-6 години, но ние знаеме како стигнавме до ова. Јас и уште неколку луѓе, односно поточно уште тројца луѓе, Љупчета Нуровски, кој што е задолжен за организацијскиот оној документацијскиот дел во федерацијата, Томчета Насовски, кој што е задолжен за спортскиот дел, и Дарко Пешевски, кој што е председател на Металург, задолжен за сите оние организацијски патувања, осигурување и сите тие работи. Како стигнавме до ова? Со минимални средства, но со многу енергија, со многу напор, си зацртавме една цел да од нула почнеме и да направиме нешто. Еве, стигнавме до првата кота. И нема да застанеме тука затоа што првата кота ни беше да покажеме дека Македонија има иднина во хокејот. Сега понатаму треба тоа да го одржиме и додиме чекор понапред. Значи, игравме веќе 2 години со хокеј Металург како клуб репрезентација во Балканската хокеј лига, во кој што играат тимови од Бугарија, од Грција, во минатото играли и од Романија, и од Турција, и од Србија. За следната година планираме малку да одиме во некоја повисока, поквалитетна лига, а истовремено да работиме и со малите дечиња кои што оваа година на вистина ги имавме многу. За жал, во овие дневни кога Канал 5 имаме уште малку време за разговор. Само накратко, Хокеј Федерацијата со Агенцијата за млади и спорт планира еден нов проект, хокејот, односно инлайн хокејот, да се вклучи во училишниот спорт. Под покривителство на Агенцијата за млади и спорт заедно со Федерацијата за училишен спорт планираме годинава промотивно да го вклучиме и хокејот на ролерки, односно да ги задржиме сите тие мали деца кои што до денеска тренираа овде на арената на спортско центар Борис Трајковски, и да одржат еден континуитет, да вежбаат сега хокеј, ама хокеј на ролерки, затоа што 7 месеци имаме услови на вистина да го вежбаме тој спорт, луѓето, децата да се развиваат и да играат надпревари меѓу себе. Господине Тасев, ви благодарам за учеството во вестите во Канал 5. Благодарам.